Синока струмичани повторно на протест ја поддржуваат шарената револуција, излегоа на улица, но велат дека таму и ќе останат се додека не се остварат нивните барања за оставка на претседателот Ѓорги Иванов, но се и против режимот на Груевски, против одлуката за аболиција и за откажување на изборите на 5 јуни. Велат дека се во борба за правда и демократија, здружени протестираат низ улиците на Македонија во името на слободата, правдата и еднаквоста, нагласуваат дека преговори во овие услови се неприфатливи. Најклучни барања за кои одлучно продолжуваат со протестите се итно повлекување на одлуката за аболиција на сите кои оние кои што се води истрага против нив, кои не покренато обвинение од страна на специјалното јавно обвинителство, итна и неотповиклива уставка на Ѓорги Иванов и функцијата претседател на Македонија, произнесување на Уставниот суд за установата на специјалното јавно обвинителство, формирање на специјално одделение за кривичен суд кое ќе биде надлежно за случаите под јурисдикција на специјалното јавно обвинителство, итно повлекување на одлуката за поддржување на парламентарни избори на 5 јуни, задолжително вклучување и присуство на независни представници на граѓанско општество во процесот на решавање на кризата, процесот за решавање на кризата да се одвива на територија на Македонија, формирање на преодна влада која до крај ќе ги имплементира итните реформски приоритети од извештајот на Прибе. За вечер во Струмичани повторно закажаа протест.